Пожарот кај расадник е подметнат и вмешани се три деца од блиското соседство. За сега ова е познато за силниот оган кој се распламти и кој дојде речиси до зградите. Информациите ги изнесе градоначалникот на Кисела вода Орце Георгиевски. Потврда за ова се чека од институциите, како и детали за причините и што му предходело на пламенот. Од локалната самоуправа бараат полицијата целосно да го расветли случајот. Се работи за сериозна информација, не е спекулација, се работи за тројца малолетници кои што живеат во непосредна близина на местото. Знаете, понекогаш нечија детска игра може да предизвика сериозна штета. Фала му на Бога што таму немаме материјална штета, немаме човечки жртви, што е многу важно. Од МВР потврдуваат дека неколку лица се повикани на разговор. Повикани се неколку лица. Во координација со јавен обвинител се преземаат мерки за целосно расветлување на случајот, по што ќе следи и соодветен поднесок. Веднаш по пожарот на социјалните мрежи најгласни беа спекулациите дека инвеститори кои купиле приватни парцели притискаат за побрзо да се донесе дуб и да се започне со градба. За градоначалникот на Кисела вода овие спекулации потекнуваат од опозицијата. Тој тврди дека нема да дозволи просторот нехумано да се бетонизира, но нов детален урбанистички план се уште нема. Пред речиси една година Кисела вода одлучи новиот план за расадник да биде комбинација од најдобрите решенија добиени со меѓународен конкурс. До сега веќе требаше да се надзираат контурите на новиот дуб, се најавуваше и постапка за избор на планер. Но општината во моментов има други приоритети, деците на градоначалникот. Тендерот се уште го немаме објавено, поради тоа што тоа се прави по предходно изработен финансиски план на општината. Општината има во моментов посериозни приоритети, како овие приоритети, инвестиции во образованието, фали зеленило таму, фали паркови, фалат патеки за пешачење, фалат објекти од јавен карактер, фалат, не знам, градинка нова, ние за скоро започнуваме со, во финална фаза сме пред одобрение за градба нова градинка во Расаник, зошто да нема уште една градинка таму, училиште фали, таму има земјоделскиот институт и дел земјоделскиот факултет, своји делови, своји простори, зошто да нема и еден универзитет таму добар државен. За сега се уште нема сознание колку голема површина изгоре при пожарот. Тоа ќе се знае по увидот и анализите кои се во тек. Веднаш по пожарот со соопштение се јавија и од град Скопје, од каде што подаваат рака на општина Кисела вода за просторот да се оплемени, наместо да остане запуштено.